Ве молам, професорке, ве молам сега. Вака сега. Да се Еве да одиме слушаме по процедура. Еве одиме по процедура. Еве да видиме дали ја исполнувате процедура за почеток на комисиската расправа, претседателе. Дали поднесовме амандмани на оваа комисиска расправа? Да. Дали тие материјали сите членови ќе треба да ги добијат пред почеток на точката? Да. Дали материјалите потребни за оваа седница ги имаме? Не. Освен скратената постапка, законот кој што е испратен од влада, односно од матичното министерство, тоа е труд и социјала, ние дополнитите материјали за кои што треба да расправаме, немаме. Ја не знам како не се чудат пратеници од власта и не бараат да ги добијат амандманите, да видат што напишале пратенициве. Ја не можам да ви се изначудам дека ние материјали немаме, ама свикуваме седница. Немаме материјали. Ама дали ги имаме материјали? Формално правно, имаме ли услови да ја почнеме седницава? Па и немаме седница, затоа што немаме материјали и нема да имате седница додека не ги добиеме материјалите. Дали се потребни материјали за оваа седница? Како тоа? Од кај знам кај ми се материјалите? Талат ми фрли 35.000 амандмани, можеби и Арбер ќе ги фрли. Затоа што е свикана седница. Немојте да, има процедура. Дали треба материјалите да се закачени пред пленарна седница? Ве молам, колеги пратеници. Редовна седница или скратена на пленум? Дали на е-парламент ви се закачуваат сите амандмани пред почеток на седница? Формално правно сѐ уште немате усвоен дневен ред за седница. Така да немојте, ве молам, правник сте, професор сте, ве молам, немојте, немојте за процедура мене во собрание да ми зборувате. Немојте мене за процедура. Така да, претседателе, констатирајте дека ги немате сите потребни материјали. Дајте пауза да ги добиеме материјалите и откако ќе ги добиеме, може да почнете со седницата. Вака со половични материјали, јас знам дека имате задача да ја завршите оваа. И потоа ќе ве наградат и судии и обвинители и треба да ве штитат. Оти многу треба да ве штитат, ама нема да ве доштитат. Вака како што го носите овој закон, на исти начин ќе ви падне и ова законско решение и сѐ еден ден кога ВМРО-ДПМНЕ ќе дојде на власт. Уште сега да знаете. Уште сега да знаете. И тоа по оваа постапка. Седна таму наш пратеник, кажувајќи дека одиме по постапка, ваша бела книга ќе напишеме со сите ваши прекршувања на процедурите што ги имате направено. А имате направено огромен број. Затоа констатирајте дека нашите амандмани сѐ уште ги нема. Не знам каде се наоѓаат. Дајте пауза да ги видиме амандманите, поделете ги на членовите на комисијата и на заинтересираните пратеници кои што констатиравте дека се многу, а се очекувам дека режија ќе ги покаже пак како вие кога барате да се покажат, ќе ги покажат пратениците, затоа што интересот е огромен, и да продолжиме со седницата. Жалам што нема време, ама сега ќе се јавам повторно за процедурално да ве прашам за ова писмото кое што ви го имам поднесено, а на кое што упорно не давате да одговорам. Благодарам.